Почитувани гледачи, добар ден, добре дојдовте во ова уште едно издание на емисија Очи во очи на телевизија 24. Темата која за која денеска ќе зборуваме е навистина доста актуелна и допрва ќе биде. Ете, денеска ќе отвориме, секако ќе се зборува и во иднина. Да ја отвориме, да го слушнеме вашето размислување и да позборуваме со вас токму околу тоа што мислите вие, а во толку повеќе што е навистина поларизирана, спротивставена од двете страни, во случајов, ете, вообичаено, кога станува збор за политика, од власта и од опозицијата. Имено, опозицијата ВМРО-ДПМНЕ достави представка во основното јавно обвинителство, а под опрен глас дека генералниот секретар на владата Драги Рашковски местел тендери. Ова го најави Иванка Василевска од ВМРО-ДПМНЕ, всушност таа побара дури и притвор за Рашковски, за да не избегал, а станува збор за објавена аудио снимка на која наводно се слушал гласот на генералниот секретар Драги Рашковски со уште двајца функционери. Станува збор всушност дека на таа снимка Рашковски наводно местел тендери за македонска навигација, односно контролата на летање, и тоа во полза на италијанска фирма. Генералниот секретар на владата Драги Рашковски најави дека утре ќе одржи пресконференција во врска со аудио снимката и кажа дури дека бројот на прашања, односно во објавата, бројот на прашања кои сака да и кој сака да ги постави е неограничен. Во исто време пак од СДСМ излегоа со реакција, наведувајќи дека опозицијската партија, како што се вели, шири лажни вести и дека нема никаква афера за местење на тендери. Партијата реагира дека тендерот и изборот за најповолен понудувач се направени во 2016-та, а договорот пак за набавка на нов радарски систем некој свесно го обструирал. Исто така пак и генералниот секретар на владата Рашковски објави фотографии за кои, како што вели, докажуваат дека одлуката за набавка на овие системи за контрола на летање била направена 6 месеци пред одржувањето на состанокот од снимениот разговор кој пак се користи токму за оваа намена. Како и да е, ве гледате остра спротивставеност, ова е само почеток на очигледно еден случај кој допрва ќе предизвикува внимание, но како и да еве, ќе поразговараме уште и пред да официјално ја слушнеме пресконференцијата на генералниот секретар на владата, која е најавена за утре. Околу тоа што мислите вие, од една страна еве сериозни обвинувања од опозицијската ВМРО и кон генералниот секретар на владата, значи навистина кон висок функционер, и од друга страна пак еве демант од нивна страна дека навистина нема, не само дека нема никаква врска, туку како што се вели дека само се шират лажни вести и дека не станува збор за никаква афера. Ете што мислите вие, како вовед во ова приказна или случај кој очигледно и во иднина ќе биде актуелен. Добар ден, доколку имаме гледач, повелете. Дали имаме гледач, повелете? Во програма сте, добар ден. На линија? Да, во програма сте, на линија. Благодарам. Ми рекол дека има пред мене некој. Па ми се чини дека треба да се престане со овие лажни вести што се пренесуваат на сите медиуми, било пишане, било електронски, било телевизија. Значи ми се чини дека прво, значи треба секоја една афера, да кажам, или како ќе речеме, до крај да биде изведена тоа и после да се пренесе меѓуност. Сега кого да уверуваме? Рашковски вика дека тоа што е снименот материјал е до пола, до нај момент кога тој господин од Манафли, како се вика тамо, каде што он зборува, тоа е пресечено. До кога ќе имаме
Значи, ова на некој начин за мене ова се лажни вести. Дори го поставив како прашање пред известно време. Значи, до кога медиумите ќе ни пласираат се некои лажни вести и ние прво себе си не си веруваме. Второ, значи, не веруваме на медиумите, не веруваме на издавачите. Апсолутно, да ви кажам најискрено, не ви верувам на никого од сите ваши, од вас кои не известувате, но не сте вие виновни. Новинари се тие, затоа што кога се одржи еден прес, има 30 новинари, сите тие 30 различно го пренесуваат настанот. Значи, истото се случува и овде. Дај Боже да е тоа точно и нека го казна Драшковски, ако стварно значи, учествувал во тоа нечесно, да речеме, договарање. Меѓутоа, што ако сега се докаже, утре рече даде изјава дека ќе има пресконференција и ќе го даде тоа сето во јавността, онака како што се одбивало. И ако се не испадне тоа дека не е така, дали треба тогаш овие господа кои што поднесуваат и пријава, дали треба да се тоа контрапријава на нив, затоа што лажно не известуваат и лажно не трујат со еден збор. Мислам дека еднаш за секогаш треба да се престане со овие лажни вести. Од лажни вести... Да, добро ви благодарам за јавувањето. Ние како медиуми, барем за овој медиум можам да кажам, веродостојно ги пренесуваме информациите, вклучително еве и оваа емисија. Токму затоа еве гледате и во насловот стои, малку е поекстензивен, поопширен, но токму затоа за да биде навистина веродостоен. Имаме од една страна обвинување од од опозицијата, од друга страна имаме демант од СДСМ кој го пренесуваме. Затоа испомнав на почетокот, немаме уште дополнително информации нови, закажани и тоа го пренесовме. Дека токму генералниот секретар официјално најави за утре пресконференција, составен дел и од насловот тоа, зашто пореално да бидеме, а токму во врска со овие аудиоснимки, ако сакате, бомба под наводници, каде што еве, јас го имам дури и официјално како е пренесено, објавувањето еве дека утре со почеток во 12 часот ќе се одржи пресконференција околу снимениот разговор, доколку ете биде за јавноста отворена, верувам и ќе ја пренесеме и ќе разговараме околу неа. Тоа пак што спомнавте, дали ќе има одговорност и слично, тоа мислам дека да, треба биде упатено на оние кои, да речеме, обвиниле без основа, но затоа потоа епилогот на приказната секако треба биде таков да доколку има вина да се оди во насока на разврска преку судските органи, доколку не се констатира вина, односно е лажно обвинувањето, тој кој покренал и обвинил да одговара секако за клевета за тие изнесени обвинувања. Добар ден за следниот гледач, повелете. Кривичната пријава, ја мислам дека жалам што ја поднесе ВМРО ДПМН. Односно и СДС партиите што поднесуваат кривични пријави и фактички самите со себе се занимаваат. Јас мислам дека е време и кога и ние граѓаните, обичните луѓе, мораме да поднесуваме некривични пријави, да не речеме и стап да земеме. Ова се живее веќе 30 години. Не треба да се брана ние, ните, ни другите. Тоа дали е сечено и лепено, ќе видат ова пресконференција. Секоја чест на вашата телевизија поенесувате како што треба, без многу да заземате стане или воопшто не заземате стане. За разлика од другите телевизии, ни ми е роднина вроби овој казата ваз, ниту некој од вас имаме роднина, сте го као обичен гледач кој што е и револтиран за тоа што ова што се случува е жално. И сега ние ќе го браниме, дали Рашковски, дали Мицковски, или некој. Се занимаваме 30 години со нивните физкултури, кај што одлично на крајот си земаат профит и извонредно котира. И затоа ја инсистирам, теја као обичен човек, голема желба ми е сварно да се избисти, дали е вистина така сечени, зашто е толку револт сега за сечени лепени, ја не сум и за СДС, ни за ВМРО, односно не припаѓам во ние на партија. Но, предходно ми е цела година, две години, три години имаше и револуција со сечени лепени, тој е сега оден на револ на другава страна.
едните и другите и третите, и брат ми да виде, и син ми да виде, нека одговара што е ова, на што личи. И почет према вас, посебно до тебе и до ова, твојата колешка, не зазаме те страна, само на некој начин, така ја чувствувам дека имате желба вашата телевизија да се избиста, да работите, да нема спекулации. Ви благодарам. Апсолутно ви благодарам за јавувањето и за поддршката, и навистина така и е. И како што споменавте, ова, дури без оглед дали е некој партиски или не, вистината си е нешто што треба да излезе и што треба да биде всушност нешто за што би се залагале и самите партии. Впрочем, партиите не ни пропагираат, ниту е во нивната програма било што што опфаќа или наведува на криминал. Во таа смисла е и релевантно, и тој што е, и партиски, и симпатизер, и така натаму. Нема што, ако се утврди, па да, одредовите тие без оглед, тоа се коси со законот, се коси и со партиските, програмските, на партијата, програмата, начела и со било кои, морални, ако сакате, закони, правни закони и така натаму. Тоа е тоа, одиме со следниот гледач. Добар ден, повелете. Ало, добар ден, Мислов. Среќен и убав ден. Благодарам исто и за вас. Памаро, да па не поднесе кривична за Рачковски. За сите треба ИСО. Секој што е направил кривично дело, за секој да има кривична пријава, било од ВМРО, било од ДУИ, било од ЕТС, од кој да биде партија, тој се огрешил спрема законот и спрема народот. И мора да повара. А не, сите се правдаат. Сите викаат, а ќе поднесам и ја ќе тужам. Рашковски е прав, Бујар Османи е прав, Боки 13-ка е прав, сите ќе поднесат кривична пријава дека се прави. А сите се криви. Мијалков е прав, Камчев е прав, сите се исправе, сите право одат, а сите криво работат. Каде е судството? Немаме судство, немаме демократија, немаме правда. Само се изгледа обичниот граѓанин. Они еден со друг се подржаваат, еден со друг ти набаваат, ти чувај ги моите, ја твоите, обичниот граѓанин. Срамно за нашата тела, што ги биравме и што ги избравме да не водат. Пријатно и многу фала. Довидување, благодарам за јавувањето. И на кој е министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски беше прашан за тоа дали како дали Рашковски како дали знае дека генералниот секретар Драги Рашковски бил задолжен да се вклучи во тендерот за системот македонска навигација, дали постои службена белешка за тоа, одговора дека засега не знам дали има каков било заклучок и задолжение. Во исто време претседателката на Transparency International Сладјана Тасева вели дека носителите на јавни функции треба да бидат настрана од постапките за јавни набавки и всушност тие дека тие треба да интервенираат само како надзор доколку биде прекршена одредена постапка во процедурата. Ова покажува дека генералниот секретар бил вклучен во тендерите, веројатно и во овој по се изгледа систем за македонска навигација, но еве сега дали тоа се злоупотребува од опозицијската ВМРО и е она што всушност официјално соопштува СДСМ дека се лажни вести и ширење на афера или има навистина нешто тука, еве ќе видиме впрочем и од утрешното обраќање пресконференцијата токму на господинот Рашковски. Добар ден за следниот гледач, повелете. Повелете во програма сте. Добар ден. Добар ден, повелете. А бева, знаеш како е? Држте го лоповот вид на рамијата. Дури не го спушни ми ние Драги Рашковски утре на пресконференцијата што ќе кажи. Не можеме да коментираме. Јасно, јасно. Тоа е... Мислам, тоа што треба да се слушни па да се коментира. Ова е пред време пуштено, нема добро, нема врска тоа. А ова е да се дефокусира јавноста од нивните овие злодела што ги направија. Се знае нивното што го направија, тоа е дефокусирање на јавноста.
Не, кеве, ние са ќе почнеме со, ама чекајте малку, има тука институции надлежни кои ќе го испита случајо. Ако е виновен, нека си одговара човек. Не, драги Рашковски, кој сака нека види. Mm-hmm. Кој нема дилема. Мислам, нема што да се коментира без него изказ. Так. Така. Тоа би беше целта, така. Паша е. Како? Да, да, јасно велам, се согласувам. Ма така е, тоа е вистината. Немој тие сега да ни продавал неки ветер и магла. Што нема никаква логика. Mm. Нема логика ни на. Тоа е тоа. Так. Ни една вода ниска ги пери, се знае. Ни Вардар, ни Црна река наша, ни никој не ги пери ниф. И се толку и тока нишо. Господа, чуваш што велеше еден од Прилеп, што се јавува стално. Тоа ја не верувам во Господу попојни. Не така. Ви благодарам за јавувањето. Иванка Василевска од ВМРО ДПМН обвини, односно, ете, изјави и обвини дека јавното обвинителство трет ден молчи во врска со сомнежите и, како што вели, доказите излезени во јавноста, токму околу ова. Во исто време пакете и во објавата, најавата за утрешната пресконференција од страна на генералниот секретар, драги на владата, драги Рашковски, помеѓу другото се вели дека со оглед на обвинувањата и други видови напади, коректно е на пресконференцијата, помеѓу другите, ете, да присуствуваат токму и Иванка Василевска, член на ВМРО ДПМН. Еве, пренесувам, значи, и најавата за утрешната пресконференција и обвинувањата, токму во насока да бидете информирани, еве, што вели страната која обвинува, што вели страната друга, во случајот генералниот секретар на владата, кој за утре во 12 часот најави и прес конференција. Секако, повторувам, еве, апсолутно неблагодарно е да се било што каже, се би било во најдобар случај во доменот на спекулациите, дури и полошо од тоа, особено еве додека не слушнеме, барем да ја слушнеме другата страна која е обвинета, еве за утре најавена таа пресконференција, секако и дополнително и доказите, односно институциите што и како ќе се однесуваат по однос на ова. Добар ден за следниот гледач, повелете. Ало, добар ден. Повелете во програма сте. Повелете овака, МАНОВ како Државна агенција ќе подолго време тресат скандали. И значи не е само ова, него треба се истражат и други скандали што се чуеле таму, што се по мене покриени или се прикривани. Mm-hmm. Втора една работа. Иванка Додовска, сега не знам како се презива. Василевска. Василевска, до вчера се декларираше дека независен аналитичар, професор Джиджи Мичи, сега искочи партиски послушник. Mm-hmm. Она послана како скина зелена, кога призна дека Гоце Делчев во писмата кон Никола Малешевски се декларирал како македонски бугарин, едноставно сега нешто пак денеска кине зелена. Не разбирам потребата ВМРО ДПМН да поднесе пријава. Mm-hmm. Кривична пријава, зошто како партија него користи јавниот медиум и јавниот притисок врз јавните обвинители да покрена постапка. Она вика 3 дена не реагира ОЈО. Да. Па чекај да прашам, не зона за 3 дена го роди детето или за 9 месеца го носеше у себе. Вие знаете, сте поставуваат некои глупи алтернативи со да се врши јавен притисок врз некои институции, се барат брзи одговори за нешто што треба да се испита. Храбар е потезот на Рашковски што утре ја поканува неизе лични Горан Момировски да дојдат на пресконференцијата и да ги постават прашањата. Да. Но што ќе правиме утре ако се обелоденат некои други документи, затоа што веќе некои документи циркулираат на интернет. Mm-hmm. Што ќе прави тогаш Иванка Додовска и Горан, што ќе прават? Како ќе се перат ако се докаже дека се тоа е монтировка? Ја не го бранам Рашковски, да ви кажам. Не, ја не сакал да се рачите. Ова на Рашковски му е втор случај кога се спомна негови замешани, да не кажам, пристрасности. Но што ќе правиме утре како ако искочи дека ова е точно монтировка? И што ќе прави ВМРО ДПМН како партија до кога дека е веќе официјално ќе биде жигосана како партија mm-hmm. која лиферира лажни вести? Mm-hmm. Плус тоа ова го прави член на извршен одбор на централен комитет на ДПМН. Затоа викам, не ја разбирам потребата они денеска да поднесуваат кривична пријава. Так. А утре јаме Да, ви благодарам за јавувањето и
токму тоа ја допревте поентата, велам токму затоа и, и разговараме, а во обид да не бидеме пристрасни, во обид да ги допреме и да досегнеме, да ги откриеме сите оние моменти кои секако имаат за цел да го свртат вниманието на јавноста, но и да го придобијат. Оно што спомнавте, да, ете, се вели, веќе трет ден молчи. Што значи тоа? Ете го, да, замислете, три дена молчи, веќе, еве, значи игнорираат. Но да, дали тоа што трет ден молчи, на вистина значи дека има вина, или во еден случај толку сериозен како што е овој, треба, како што спомнавте, и да созрее, да дојде, да се соберат докази за да се отвори. Затоа, сакам да кажам, разговараме непристрасно, секако ќе ги видиме дополнителните моменти, како ќе се развие и пресконференцијата, што институциите ќе понудат како одговор, но на некој начин во овие разговори сме, ако настојуваме ете да бидеме навистина реални, да се издигнеме над политички одредени пристрасности, може да бидеме, впрочем, чекор напред, по-реално ги доживуваме работите, да не западјаме или подпадјаме под влијанија кои имаат секако она што кажав цел скршнување, придобивање на вниманието на јавноста од било која страна впрочем, да имаме да допреме до реалната слика. И токму тоа и ете и поводи причина и за овој денешен разговор, апсолутно, значи не е обвинување дури на ниту една страна, особено еве во оваа фаза дефинитивно. Добар ден за следниот гледач, повелете. Добар ден. Повелете во програма сте. Па ова му иди како по она народната, уште нероден Петко, капа му се крв. Mm-hmm. Па чекајте по полека да видиме. Така. Рашковски ќе даде некој изјава, каже, ги слушна разговорите. Кажа дека гласот призна, дека гласот е негов едно друго. Mm-hmm. Меѓутоа е објаснето и дека тој договор е во 2016-та дека е направен за опремата и сите ти работи. Па сега, знаете како е сега овој ВМРО удирена таа карта, сега овие дефинитивно го фатија криминалот на ВМРО, сегашната власт, па сега ние ќе удриме по нив и тие не се ништо поврни од нас. Па точно е дека секоја една власт може да биде корумпирана и не мора. Mm-hmm. И случајот е може да ја, може да не е. Значи останува да се испита, да се докаже. Има тука и јавно обвинителство, и има судови, има инстанции кои што може да докажат што било, како било, mm-hmm. дали вистина било нештото или не било. Значи, многу тоа ќе се докаже. Има стручњаци, па нека бидат и од двете страни комисија, нека се направи. Да. Од двете страни нека се направи комисија, да не биде само да одлучува власта за овој случај. Нека биде опозицијата вклучена, бидејќи таа обвинува. Така. Та објавува, уствари, та нема обвинето до сега. Та едноставно објави, една објава на телевизија, на, што ти ја знам, на социјалните мрежи и ток, ништо повеќе од тоа. И сега мосна на народу да тоа раскажува разноразни приказни едно друго. Тие приказни се празни се до онај момент до не се докаже вистина. Така, да, се согласувам апсолутно, да, празни додека не се докаже вистината, но од друга страна, оно што спомнав, имаат влијание, привлекуваат внимание на јавноста, па дури и во создавање на мислење. Знаете, доволно е одредено време да се нешто пласира и веќе почнува да се верува во тоа. Ајде, после, дури ако нема конкретни докази, ајде вие тоа демантирајте го или докажете го. Едноставно, веќе јавноста на некој начин тоа го прифатила само по себе. Веќе влегло под кожа со самото тоа што се зборело. Затоа велам, ебе, едноставно да ги следиме работите од самиот почеток и да бидеме реални и непристрасни со други зборови, да не дозволиме да она што така паушално е кажано, да допре до нас и да ни го смени мислењето, додека на вистина нема реална причина, докази
за тоа. Одиме со следниот гледач. Добар ден, повелете. Ало? Повелете, во програма сте. Е, овако. Ја се јавувам од гостивар и видим дека се оправдувате на некој гледач што ве каже ово. Меѓутим, на онај првиот гледач ќе се обратам сега, повелете, после за темата, па да му кажем дека ако нема вие, ако нема од овде новинари, вие, што постоите овде, да ние сазнаме нешто што се дешава овде со во ова криминална држава, тогаш джабе стоите државата. Меѓутим, треба да бидеме ние захвални што вие имате овакви телевизии, так, што имате овакви емисии. Така, да. А сега што се тиче ова темата, видите, па тоа не е ни прв ни задни случај. Па ми е овде 30 години навикнавме на то, значи без везе да ми е сега да нешто коментираме, дали било ово. Човекот е невин, каже док се не суди. Не, док има пари. Па имам големи пари и нормално големи адвокати ние знаат ти ова, екипи како да го бранат, а они смртници обични, немаат ни за адвокат да му плати и не за казна од 100 евра. Меѓутим, тоа е тако, што еден спомене Камчев ово оно, ба нормално тие се мафијашки овако. Меѓутим, ај тие се приватници, а каде се овие политичари? Овај сега во Мађарска, од Мађарска што се премиерот бивши, па то Боже мој, као онај из... Како се вика тоа, не знам ни мафија. Ма кака Ал Капоне, бе? То е нула за нега, бе. Видите како негово понашање со оној качке, со они наочали со... Па видите кој нас е водила во оваа држава. И сега вие новинарите криви, зашто ние сазнаемо тоа? Ма не, тие се политичарите криви. Така, ви благодарам за јубањето, но нешто спомнавте, каде што има одредени случаи, условно монтирани, заради... дали се пари или било какви интереси, генерално, значи, не алудирам, ниту зборувам вопшто за тука, еве спомнавте и случај с Унгарија и така натаму, тогаш најчесто немате конкретна разврска во која имате еве доказ, еве, не е виновен, се е било лажно, негирање, па дури и контратужба против оние кои обвиниле туку, случајте некако се, како би рекол, стануваат веќе невидливи, дискретни, се заборава на нив. И тогаш значи дека нешто е сомнително. Или да речеме во случајот ете со Будимпешта, гледате дека судот не навлегува, не навлезе во пресуди. Тоа е нешто што е во друга држава и не навлегуваме. Тоа е еден ете потек кој покажува дека ако би влегле во тие процедури, тогаш би требале и конкретно да излезат со докази, со образложенија, а тогаш веќе не е сосема едноставно. Значи, треба да се биде транспарентен. Добар ден за следниот гледач, повелете. Дали имаме гледач? Повелете, во програма сте. 30 години слушаме едни исти приказки. НАТО, Европа, овие две така наречени политички партии, ја ги викам две приватни фирми, вие местите тендери, вие крадете овие, вие крадете, вие местите тендери. Е, па ја ќе се прашам, како може со плата од 80.090 да бидеш милионер, господин Исов? Значи, има нешто тука. Е, сега обвинувањава да се валени или не се не знаеме, так, али чим дале обвинени овие, валјда знае ли што ги чека ако не е вистина? А пошто нема што да се пласира на јавноста за економијава, на терен да се види бенефит од народот, ова па ќе ги слушаме сега овие приказки, да не мислиме многу на сиромаштија. Да се работеше честно, поштено, држава Шишиња да собираше пластични од контенери и книги, па ќе мрднеме малце економијава, ќе се видеше бенефитки народот. Па не само со овакви приказки, вие крадете, мие не крадеме, вие местете тендери и ќе се замајуваме овдека, а умеѓу време некој се богати ова време мие додека овде разговараме. Па еве и ние со ДДВ сега може да враќаме, нели, од денеска? Какво враќање? Ова ДДВ со плата од 200 евра, 250, ќе ти останат 7-8 милијади, што ќе ти врата? 300 динара? Па ја немаме рачун, ми е телефони да употребуваме за 300 динара, а биле, а не биле.
Што ќе ми враќа ДДВ? На пазар праскине 15 динара 20, у маркет 50. Бостанот 15 динара на пазар, у маркет 45. Патнижан и пипер кој ќе собереш да ги купиш, 300 динара ќе ти останат ќар, а ќе ти вратат поврат на ДДВ 20 динара. И ќе сузбиваме сива економија. Поздрав, господин. Поздрав и благодарам, убав ден. Но добро, затоа се оди и во насока на фискализирање, фискализација на пазарите, па имаше протести и така, тоа предпоставувам и дел од заокружување на сите тие работи да влезат во тој круг на контрола, фискализација. Одиме ние со ете нашата тема, која е и широка, ова всушност, еве, нека е и повод за генерално состојбите во овој домен. Постојано ете има теми, бомби, изобилство од бомби, обвинувања за корупција, за криминал и така натаму. Така да, особено и во толку повеќе што ова допрва треба да се слушне и одговорот на пресконференцијата утрешна, па да се слушнат одговори од институции, дали ќе преземат нешто и така натаму. Затоа и велам ова како повод за една генерална состојба во општеството, што мислите каква е по однос на ете тие состојби. Добар ден, за следниот гледач, повелете. Добар ден, друга Рисо. Добар ден, повелете. Ова наша држава боледува од рак рана. Рекетарство, примање мито и да не обелоденува многу работи. За Рашковски нечем да зборам, затоа што лентата е сигурно лепена. А ако сакате оригинал лента, замолете ЛЧК нека се јави, ама да ја пуштите вие оригинал на телевизија без да ви забранат, па ќе видиме кој е како. Сите се рекетари, сите, почев од Заев, од Глуевски и од Танатите. Ние само може да се забавляме, вака да си слушаме, да си пуштаме емисии, да како гледачи, како слушатели, так, малку се извикаме, пошто кај жените не смееме да викаме, овде на емисијава да се извикаме. Так. Ја ти ви дам 20.000 евра плата. Со сите платени трошкови, путни трошкови, смешта и се, 20.000 чисти пари. Кога ќе ги соберете вие милион евра? Да не зборам повеќе од милион евра. Милион евра е смешна работа. Гледате поединци како Сашо Мјалков и Камче ги даваат као кауци. Значи, има нешто. Тие во владата работат само на таа работа, а како да го замајаме народов, ќе викаме Европска Унија, НАТО, Европска Унија, НАТО. Гледате, Меркел се тресе од страв, дали ќе се разбере Рашковски, дали е крив. Па сите знаат, трансите, што се работи кај нас. Разбирате или не разбирате дека нас не водат криминалци, не лажат просто. Ни Европска Унија, ни НАТО. И НАТО може ќе бидеме у предворијето на НАТО, а тамо НАТО ќе... Да, добро, ви благодарам за јавувањето. Добар ден за следниот гледач, повелете. Добар ден, господин Исус. Добар ден, повелете. Па со предходниот гледач, да тотално се слагам. Да, кога да ми ги земам мисли. Само сега може нешто да додадам, да не се повторам. Тур, леве, време некој, судство, економија, од надвор, ви кажав и предходната емисија. Дајте ги тие документарни емисии за Гана, за Израел, за малку за Чиле. Да, да. Малку да се редуцира народот. Народот нашиот само ВМРО и СД знае. Ја нити од ВМРО сум, нити од ДУИ, нити од СД. Ја гледа политикава реално. И ова што ми, што за Рашковски, знаете како е, секоја вас кој ќе дојде гледа да се обогати. Да се обогати и некажливост кај секоја власт, и кај ВМРО, и кај СДС, и кај ДУИ. Нема казни кај нив. Знаеш, ева кај сега на телевизија ќе се збори Рашковски, Рашковски, за Рашковски пред тоа зборија ништо не се обелил. Тој е близо со Заев, он ли му е кум или тој му е кум, не знам. И за тоа е на таа позиција ставен. И нешто биде замолен. Да, повелете.
уште една ќе повторам. Дај малку народот да се едуцира тие за Израел. Пак уште една ќе повторам. Ве молам виш. Да. Пуштете ги да видат како. Нас не треба друг човек да дојде овдека. Нити ВМРС, нити ДУИ, нити СДС. Друг да не среди. Иначе више касно ќе биде. Ако не дојде некој друг, касно ќе биде за Македонија. И суслово. Знаеш како суслово, кои деца ги примаат? Е, сега да ви кажам јавно. Нивни деца си ги примаат. На работничко дете, ако е со 10. А ова со 6, не го ќе го примаат. И како сакате вие реално со држава? Нема нити реалност, има нити ништо. Па више преку глава ми е за овие работи. Да, добро. Ви благодарам за јавувањето. Ќе видиме секако нешто што може со цел збогатувањето на содржините во идниот период. Одиме со следниот гледач. Добар ден, за повелете. Добар ден, почитуван колега Исо Пепи. Е, добар ден, господин Пепи, повелете. Добар ден, како сте, добро? Добро, еве, со вас гледачите разговараме. Ја питам дека кажавте дека има обвинение, така? Да, дека опозицијската поднесе кривична пријава. Е, сега вака. Ја во првиот дел, кај колешката Илиевска, имаше околу СЈО и ЈО. Значи, специјалното и јавното. Јас реков да се спојат заедно едно до други канцелари и да се договорат кој е виновен, кој не е. Така ќе биде малку по вистинето. Малку. Значи, да се договора, ово и така, чекат испитаме и ние заеднички да дадат изјави кој е виновен, кој направил превара, кој е, тоа го кажав, и тоа мислам ќе биде понатаму подобро. Али ВМРО не ќе да попуштат во тоа договарање за специјалното. Тоа ме чуди малку. Така. Тоа е моето мислење, господине Исо. Так. Поздрав до колегите и до гледачите. Ви благодараме. Поздрави до вас, повелете и во друга прилика. Добар ден за следниот гледач, повелете. Повелете, добар. Се слушаме? Да, се слушаме, да, повелете. А видите, ова се што е кажано, сигурно има нешто како што викат каде што има чат, има и дим. Не може после рок да се поднесе, тоа е фактички, не е ВМРО, не го пуштил та бомба, например, на во кај што е пуштена. Значи има нешто што се дискутира. Значи нормално дека не се докаже, не може ништо да се зборува. Само не е само ова, тука и толку многу работи. Јас се чудам како господинот министер за здравство еднаш вика во фондот ќе се плаќаат 15.000 за замена на пол, а после прекутре не важи, пупу не важи. Па како е ова бе? Па треба си поднесе оставка, не може за такви работи, значи денеска едно збориме утре. Како може една одлука се донесе па да се поништи? Па не ова играчка, ова е влада, ова е правила, тоа е, ако има процедура, се знае како се донесе ова одлука. Па ако влада е правда, правил мир, значи треба и да владе. Кај нас ништо не владе. Па и господинот Заев сигурно чутира и тоа што има некои ситуации што се таму во владата што чутат. Не е све чисто, само ќе кажат, а ВМРО вака онака, ради шминка. Не се прави шминка, народот више, јасна му е работата, јасна име на Европската Унија. Мерке за джабе не рекла не може во Балканот земјите да слезат ако не ги рачицат одредните свој криминали. Па толку е јасно. Како бе ден за датум за преговори? Нема шанс. Со вакви ситуации, апла што излегува сега на виделина, немаме никакви шанси ние. Па како договор? Па се знае што треба да се примени само закон и правила и европски реформи, друго ништо не треба. А кај нас не се прави тоа, тоа е причината за сите овие ситуации во кои се наоѓаме. И нити влада, нити судство, нити ништо. Так, ви благодарам за јавувањето. Во врска со ова бите промената на мислењето околу тоа дали промената на полот ќе биде финансирана од Фондот за здравство или не, беше образложена со тоа дека се слуша гласот на јавностот. Така да, еве гледате, значи, само вие кажете го вашиот глас, а тој внимателно се слуша. Добар ден за следниот гледач, повелете. Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Од Девич се убава кај Македонски Брод. Е, убава, да, убава место, повелете, да. Благодарам за мислењето. Ќе ги поделам овие две мои минути. Секако да. Првата ќе направам
да се потрудам да направам мал релакс. Значи, покасно се случи, дали се јави Николчево од Кичево денес? Не, постале, од Прилеп? Не, не се јави. Очекувам да се подобри времето. Дали на Словакенски Брод, ако земеш учество во емисиве и ако толкуваш во прилог на позицијата, државната позиција на ранниот ден, ти се враќа добро утро со Николче, ако обратно добро утро со Тале од Прилеп. Се разбираме што сакам да кажам. Јас пред 10 дена си дадов автовето да не користам од минутите, затоа што оставам да земат учество и други гледачи, т.е. слушатели на ваши емисии. Така, се разбираме. Сега, започнувам мојата втора минута да отидам на темата. Мислам дека ќе беше по-добро, ќе ви опростите што вака ќе толкувам, да ја видам неутре пресконференцијата на Рашковски, па потоа да е ставевте на тема, да толкуваме ние обичните граѓани, во овој случај е малку нелогички, тешко е да се толкува на тема. Јас би прашал, доколку не беше во овој случај, што би премиле вие за денешниве сат и пол или сат. Значи, мислам дека е тешка темата додека не се слушни и пресконференцијата на Рашковски. Ви благодарам, поздрав. Да, ви благодарам за јавувањето. Спомнавте дека не следевте од самиот почеток и јас и кажав и се согласувам, да, дека е тешка и еве и ќе ви откријам дека буквално до пред десетина минути пред почетокот на емисијата и беше дилема дури и дали воопшто да нешто од овој тип оди, нешто се размислуваше и сосема друго, па дури и на тоа да имаме слободни разговори, но еве како што спомнав и во почетокот, апсолутно да, освен тоа што е тешка и што станува и што е клучно да се секако проследи пресконференцијата и како што кажав и реакцијата од другите институции, повторно подвлекувам поентата, не беше воопшто дури ни да се зборува за овој случај, понајмалку се зазима страна, туку, еве, како уште една бомба од тие многуте бомби кои се појавуваат и кои на некој начин сепак се рефлексија за некој состојби во обштеството или сериозности, ако сакате, ако нема никаква тежина, ништо во ова, тогаш како може да се објавува тој, што објавува, односно што обвинува, не сме туку така да помине. Така да во таа насока, еве повторувам, беше и одлуката да темата всушност биде насочување и на некој начин освестување да реално ги примаме работите. Токму со оглед на тоа што имаме обвинување од една страна, тоа обвинување да се земе со резерва, затоа што, ете, ќе повторам, нешто што неколку пати се сервира на јавноста, дури и несвесно може и да стане како дел од размислување. А оставете, штом тие обвинуваат, има нешто тука. Но е, дајте да почекаме, да бидеме трезвени. И во таа насока и оваа тема превагна да биде објавена како тема и да поразговараме, токму за да го задржиме нашиот интегритет и објективност и реалност во размислувањето. Не да оставиме неколку дена да се биде бомбардиран од било која страна. Ова е вака или она е така, па на крај што после може и резигнирано да се излезе со става, кој знае што права то бие. Не, затоа од првиот момент да се задржи трезвеността, непристрасноста и да се издигнеме генерално состојбата, да ја погледнеме повод оваа тема за генералната состојба. Затоа што ова, ете, не дека не е прва бомба, очигледно не е ни последна, туку е кој знае која од илјадниците. Дали има основа или не, секако. Тоа е веќе втор чекор, пресконференцијата, утре, реакциите. Но ние сме, она што реков, чекор понапред, следејќи ги настаните. Добар ден за следниот гледач, повелете. Повелете. Добар ден, Македонија. Повелете во програмата. Ете, баш за вас изгледа зборува. Ајде. Да го поздравиме девичанецот. Нешто не го разбрав, не кажа нешто кој знае што. Значи, може него загрижува овај криминал, значи, од сегашнава нелегитимна власт. Памтиме дека таа партија на ЈЗС имаше прекар
и се уште тому стои октопот партија, нали памтите Бранко Црвенковски, поранешен лидер, Фидер кажа дека пипците од тој октопот ги има насекаде. Значи, а тој октопот си важи од Асон Навати, значи, насекаде. Тубо кажа човек дека ако бил татко судија, сега и черк или син се суди или обвинители, нели? И така имаме нелегитимно неправедно судство и тешко на Македонија со такви дебелоплатени неправедни суди, адвокати и обвинители, нели, пипци на секаде. Е, сега, чудно ми како некои сега така се со резерва, дали е вистина ова или не. А памтите дека Заев, универзална сала, објавуваше монтирани телефонски разговори. А сега, штом се јавуваат некои разговори и снимки за овие од СДС, е тоа што тие биле монтирани, биле сечени, не биле во целост објавени. Памтите кога нали Заев викаше, нали, бараше мито, нали, за таму колку беше плат голем, таму 200.000 евра, тоа беше исто така монтирано нешто. Зборов ми е дека чудно ми како значи овие, нели, сега имаме најголем буџет. А ништо ни се гради, ни добри дела се прават. Каде да сега парите тие милиарди и милиарди евра? Ништо не се гради. Друго, советникот на министерот за финансии сега скоро кажа дека тие што биле криминалци останаа во власва, во владата, а тие што биле почесни Заев ги смени. Е, тоа е вистината. Советникот на Тевдос. Така. Добро, ви благодарам за јавувањето. Почитување бе, тука и ќе завршиме ова емисија, овој разговор, но еве, секако, соглед на тоа што ова е на некој начин вовед само во настаните, еве и предходниот гледач спомна околу таа аудио снимка и слично. Ја немаме, а тоа не смееме да го заборавиме, немаме втората страна, значи секако имаме една и втора страна, но имаме и трета, вистината, јас велам постојано. Со други зборови, не можеме да се потпреме само на една страна, особено кога ја немаме втората. Треба најмалку две да имаме за да одмериме што е вистината, оти секој ја има својата приказна. Второ, да, дали е лепено или не и така натаму, но не сме да се заборави и еден друг момент што имаше и се уште има доста од оние аудиоматериали, снимки, за кои се вели нелегално стекнати, значи за кои не се тврди, монтирани се, лепени и така натаму, туку еве токму што и пречка во СЕО да не се користат како докази, зошто? Затоа што се нелегално стекнати. Значи за нив на некој начин не се оспорува дека не се автентични, но се оспорува дека се нелегално стекнати. Е, сега, затоа велам, прво ова ќе заклучам, овој разговор беше само повод за сето она што се случува, ќе слушнеме утре пресконференцијата, но потоа и ќе видиме како понатаму ќе се делува и како ќе се третираат овие аудио материјали. Останува, значи, допрва да ги следиме овие настани, а јас ви благодарам што имавме убави разговори и дружење во денешното издание на емисијата Очи во очи. Довидување.